ovako, znači, odvojam taj mnogo 5, a sve 5 minuti do 9. 5 minuti do 9, a ja tek sada stignem u Skopje. Tek sada stignem u Skopje, znači 4 sati, dobro, za 7 minuti 4 sati ću napraviti. Znači, trgnem u 5, ne, stanem u 6:10 stanem, do ručkov se šetav niz jezer i do drugih gluposti. И тек сега стигнувам у Скопје и полна од дојран. Не баша? Не баша? Да. Како се помина в автобус? Мачно. Мачно. Умотно. Ама оцина цена имат беше секлет. Ева, брат, не баша? Ама он оцита Скоп... Што? Оцита Скопје, он по... По што си, по кратки? По ракови. Така да, не знам што да ви кажам, во Дојран не врнеше, тоа се врнеше са бале малку и вака пред да тргнеме врнеше, али Скопје, брат, ти личи, кој поплава да имала, брат, цели улици мокри, ама иначе да ви кажам нешто, јас без маска нигде не идам, бидејќи, ако ме фати полиција не ми се дава 25 евра казна, така мама? Иначе мама, е па мама, иначе брат, 25 евра казна ти се дава ли ако ти фати полиција? Не. На кој му се дава брат пари? На никој. Така, апдейт само да знаете дека сум во Скопје, ева ги автобусите. Така, тоа беше тоа од влоговите од Дојран, имаше 5-6 влогови од Дојран. И е, така, генг, сега идеме на 45-ка. Парават за Ченто. Легнување утре на парк се и ќе ми слава контент за видео. Така да пишете ни нешто во коментари, што да снимаме што не бојше. Така да, не знам, се гледаме во некоја наравна велика. Иначе, беше многу јако удојран, ама кратко знаеш и врат, три дена у 8 морифме. Бомба. Така да, ја. Само да ви кажам дека после 4 сати с автобус, 4, мама она 45-ка е. Е, не. Значи, после 4 сати, 4 сати и 10 минути, не фати како пътува. Значи, тръгнахме во 5, а сега, пада, 21. У принцип, што значи, тоа е 9 сат. И аз сме брат у Скопје. Како беше нашата бисна? Бам, бам, на, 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 на. Ja, mi smo ugošteli sve s ulice u Mercedes-Benz, naruči Rolex prezident. Tako da, stignem v Skopje i malce raketa me boli, tako da kenežem da budem vlogan. I djeca mi je 45 krta busketa i da povazam pred da mi izbere. Tako da, se gledam v naravna prilika. A to ne jo. Peace. Bro. Stavite maske. Ело. Брат. Ана кој седна кај сакам? Да. Веше? А да видам ја како ли колку тренино. Здраво, здраво. Чао, чао.